Председателе, пред 3 дена рековте, поточно побаравте, забрзување на истрагата за случајот Рекет и поднесување обвиненија ако за тоа има докази. Дали последните настани, мислам пред се на повикување на надлежни обвинители од СЈО да дадат исказ во обвинителството за организиран криминал, ви даваат надеж или простор повеќе дека ќе има скорешно решение на оваа корупцијска афера? Сега да бидеме реални, има само 3 дена од мојата пресконференција на која повикав на побрза истрага. И се разбира, при тоа не влијаев на истрагата, меѓутоа само побарав она што најголемиот дел од граѓаните го бараат, го очекуваат од сите државни институции, конечно после долги години да работат ефикасно и брзо и темелно. Значи само 3 дена од таа изјава се прекус временски период за да можеме да кажеме дека работиве се придвижуваат во позитивна насока на субстанцијален начин, значи на битно различен начин од досегашниот. То ја не би брзал со проценките дали тоа значи квалитативно ново, побрзо, потемелно водење на истрагите или на постапувањето на надлежните органи, затоа што знаете дека имаме долги децении за нас, не години, во кои не само тој сегмент од општеството кој е многу битен, туку и многу други, вклучително и политичките институции се разбира, не реагира онака како што треба и затоа сме во оваа ситуација во која сме. Значи едноставно граѓаните сметаат дека институциите кои се платени од нивни пари не си ја вршат својата работа. Значи повторувам, не зборувам само за судско обвинителскиот комплекс, туку генерално виталните институции на оваа држава не функционираат и не ги сервисираат граѓаните и не го сузбиваат криминалот и корупцијата на она ниво кое е неопходно за да кажеме дефинитивно дека сме зрела демократија, а не само демократија во транзиција. Изјавите дека оваа афера зафаќа повеќе слоеви од општеството, споменавте и политичка одговорност. Дали тоа значи дека според вас вакво нешто не може да се случи без знаење или одобрување на одредени политички кругови во државата? Тоа треба да го покаже истрагата. Ние знаеме дека имаше порано случај, аферата ТАТ 97 година, една од најкрупните, од сличен профил, иако не знаеме таа заврши и судски, дефинитивно за оваа не знаеме како ќе заврши, че не ги знаеме сите димензии на аферата, меѓутоа во тоа време исто така имаше забелешки дека наводно некои политички актери се позади таа афера, или знаеле, или толерирале, дури се спомнува и некои кругови во Народна банка во тоа време, меѓутоа на крајот паметиме сите дека се заврши само на Сонја Николовска, која беше собственик на таа пирамидална штеделница. Сега има само индиции за таква работа, меѓутоа би било непримерено и не би било коректно од мене и како претседател и како граѓанин на државата да прејудицирам, да кажам да има секако политичка инволвираност. Почетните индикатори кои спомнуваат имиња и од политичките кругови, односно слоеви, како велам во таа изјава, и не само од политичките кругови, туку и од бизнис круговите, би морале да бидат навистина брзо и темелно истражени од надлежните органи, за да не остане впечаток, како што остана впечаток од 97 година, дека наводно крупните риби избегнаа одговорност и настрадаа само ситните. И конечно не се знае и ден денеска каде сите тие силни пари отидоа. Во тоа време аферата ТАТ беше проценета над 100 милиони германски марки. Наредба за форензичко бришење на компјутери во СЈО, изгубен па пронајден мобилен телефон избришан, нели ова е еден начин на влијание врз истрага? Впечатокот на јавноста е дека, иако јавноста нема доволно информации за целиот случај, е дека како некој да пробува некого да заштити. Повторно не можам да влезам во шпекулации. Меѓутоа, спомнавте еден интересен збор околу мешањето во истрагите. Јас сакам тука да се реферирам на она што мене ми беше забележано, имено преку соопштение на јавното обвинителство, околу некакво наводно мешање. Мешање во работата на судовите и на обвинителите е можно ако вие повикате судија или обвинител, или му пуштите човек да му пренесе дека треба на одреден начин да го реши тој случај. Со политичка изјава од било кого, вклучително и од претседател на држава, вие не се мешате во работата на обвинителството. Постои инаку тоа се неколку тие, ја ги нарекувам митови кои не следат со децении. Например, еден од нив е дека не смее да се коментираат одлуките на Уставниот суд. Замислете. Че не постои ни една законска одредба која тоа го забранува изречно. Не постои ниту еден устав во светот кој во себе си содржи одредби кои велат ова што овде го пиша не смеете да го коментирате. Ако содржината на Библијата и на Куранот може да се коментира, зашто не би може да се коментираат одлуките на Уставниот суд? Во сличен манир, некои делови од нашиот судско-обвинителски систем мислат дека не сме воопшто да се спомене нивното име или нивната институција, затоа што тоа по дефиниција било мешање. Не е мешање ако велите, цитирам, оно што го кажав пред 3 дена. Барам брза, ефикасна, темелна истрага. Точка. Какво мешање? Каде е мешањето? Во што е мешањето?
Меѓутоа, ова вие што го прашувате за тој тип на мешање или, ја би го нарекол, овозможување доволно долг временски период, некој нешто да направи или да уништи докази, такви сомнежи постојат во јавноста. Јас во понеделникот на пресконференцијата само го сублимирав она што граѓаните на Република Северна Македонија го кажуваат подлог временски период. Дајте да не оставиме простор дека некој навистина тука овозможува на некој друг да направи нешто во врска со тој случај, бидејќи тврдам од реакцијата на државата, не на поединци, не на председател, суд, обвинител, премиер, министер, од реакцијата на Република Северна Македонија во целина, во многу ќе зависи проценката на членките на Европската унија на есен, кои ќе го разгледуваат нашето барање за отварање на пристапни преговори. За тоа нешто подоцна ќе ја прашам. Повторно за рекет, телефонските разговори во кои што го слушаме гласот на шефицата на СЈО даваат простор за повеќе од вие, како што рековте, разочараност од работата на КТЦ Јанево. Не само кај вас, претпоставам дека кај целата јавност. Јас ќе останам на изјавите кои ги дадов во понеделникот. Разочаран сум затоа што мислам дека првичната реакција на надлежните органи, да не именуваме сега еден, друг или трет, поединец кои работат во тие институции, реакцијата беше почнавме нешто да работиме, таа е генералната перцепција, јас други информации немам, ниту побарувам од оваа позиција, ниту смеам да барам како председател, кажете ми до кај сте стигнати во истрага. Тоа би било мешање. Меѓутоа генералната перцепција кај најширокото граѓанство беше дека почнаа некои работи во овој мега случај сам по себе и после тоа што се случи, зема колективен одмор. Јас тврдам дека колективен одмор се зема само во редовни ситуации. Ова не е редовна ситуација. И при тоа не навредив никого. И при тоа не сакам да кажам дека вие сте пуштиле некои луѓе од пониските слоеви на тој случај да бидат испрашувани, а не ги прашувате главните. Значи, невозможно е главните актери предпоставени во оваа драма во однос на правната држава, невозможно е да тераат годишни одмори, независно дали се предпоставено обвинети или се обвинители, и при тоа да кажувате дека ние работава не ја третираме као редовно, као вонредно. Вие, државата, ние сите, рекет до пред некој ден го третиравме како да е рутински редовен дневен случај, а тој тоа не е. Дали овој случај може да влие или веќе влие на политичката стабилност на државата? Имавме изјава, препонесевме изјава на премиерот во кој што тој се реферира на хомосексуалци, суетни новинари и криминалци, дека нема да дозволи да му ја урнат владата. Добро, да ја искоментирам прво изјавата на премиерот. Мислам дека еснавските здруженија на новинари дадоа најдобра квалификација. Станува збор навистина за непримерена изјава, која користи речник кој може да навреди цели категории наши граѓани. И во таа смисла мислам дека е добро што премиерот уште истиот ден се извини на оние кои се почувствувале евентуално навредени од тие негови зборови. И во тој дел сакам, ако ми дозволите, да додадам уште неколку збора. Сите ние, сите граѓани на нашата земја изминативе неколку години се навистина живееме во едно турбулентно политичко време. Ако смеам да компарирам, јас мислам дека само во првата половина од 2015 година сите ние како држава, како граѓани бевме во едно такво политичко време во кое дневно се менуваа настаните, во кое еден настан пристигнува друг, луѓето не знаеа, слушаа многу информации, не знаеа што се случува во државата. И од сето таа гужва, знаете, после тоа беа пржински договори, технички влади, предвремени избори, така натаму и така натаму. Сега ова, според темпото во кое еден настан пристигнува друг, е сличен. Значи имаме страшно динамична политичка ситуација внатрешна и тоа прави притисок и врз нас политичарите. Меѓутоа, јас постојано велам, значи ние повторно притиснати од тој огромен товар на јавна одговорност, ние повторно немаме иста одговорност како сите други граѓани. Ние мораме да имаме поголема одговорност. И ние мора да бидеме мониторирани 24/7 од граѓаните, од новинарите, од јавноста. И мене некој пат тоа не ми е право. И мене низ години, јас сум над 20 години во јавноста присутен, во медиумите, и мене ми се случувало некој збор некој пат да ми избега. И ми било криво кога ме критикувале за таа реченица, фраза или теза. Меѓутоа така треба да биде. Така се станува сериозна демократија и никој од нас не треба, вклучително и од мене тргнувам, не треба да биде нервозен или не треба да биде луд, што јавноста така не пресепира. Ние сме платени од парите на граѓаните и ние мораме да испорачаме за тие пари. Нашите плати се од нивните даноци. И ние сме тука дојдени со нивна доверба да работиме во нивни интерес. Тргнувам од себе си.
и со тоа не сакам да кажам дека ако е турбулентно политичкото време или притисокот е огромен, а е огромен пред се врз нас, првите функционери на државата во овој момент, дека тоа е некакво оправдување. Не е оправдување, јас и од сега и натаму не барам и за себе лично оправдување од никого и од јавноста, најмалку и од граѓаните, просто јас немам право на грешка. Актуелната владеачка постава која застанат за вашата кандидатура дојде на власт на бранот на незадоволство кај граѓаните од тоа дека Македонија беше изолирана и држава која што правото не владееше. Меѓутоа, последните случувања, пред се мислам на рекет, даваат впечаток дека, независно тоа кој е на власт, дека правната држава како термин е тешко достижна за Северна Македонија. Тоа ќе биде најтешката квалификација ако сите се согласиме дека е така. Дека правната држава е недостижна за нас. Инаку, да бидеме искрени, независно што се случува сега последниве недели во врска со овој случај, не може никој да го пренебрегне фактот, не може никој да го тргне на страна фактот, кога ги споредуваме тие ситуации од пред 10 или 7, 8, 5 години и оваа сега, дека е неспорен демократскиот, крупниот демократски исчекор кој го направивме како држава во сите сегменти. Од новинарството, од судството во кој објективно вие немате системски политички притисок како што имавме. Ние до овој момент, не знам што ќе излезе во оваа сега последна ситуација со рекет, меѓутоа ние до овој момент немаме случај докажан, па дури ни на ниво на индиции, дека некој висок функционер во држава, премиер, председател, министер, директно наредува судска пресуда или казна затвор. До овој момент ние немаме ниту еден, фала Богу што немаме, барем ја не сум видел дека има индикатори за такво нешто, дека имаме политички затвореници. До овој момент немаме, и јас се надам дека нема да имаме, новинар во затвор не затоа што правил криминал, туку затоа што напишал текст, изрекол збор, изрекол квалификација за некој настан. Значи, тоа неспоредливо е во сите сегменти дека оваа држава во изминативе 3-4 години драстично се трансформираше на подобро. Меѓутоа, јас се согласувам со вашата перцепција дека постепено почнуваат луѓето и така да размислуваат. Ние ви избравме на бранот на борбата против корупција и криминал, масовно прислушкување на граѓани, и тоа го немаме сега. Ако се прашувам ја, наредниве 4-5 години, нема ни да го има. Јас тоа не би можел да го замислам, а не да го одобрам. И така натаму, и така натаму. Значи, неспорни се демократските придобивки и шекори во меѓувреме, но се согласувам дека демократијата не е еднаш за секогаш добиена. Ако ние сме сега по-демократска држава, а неспорно сме во однос на 2015 или 16, тоа не значи дека ние треба да сега да земеме колективен одмор и да кажеме ги завршивме главните работи и од тука натаму немаме како да ја подобруваме нашата демократија. Имаме. Овие случаи кои излегуваат од време на време се одличен сигнал за надлежните институции, не за граѓаните. Оставете ги тие. Тие чекаат од нас да си ја сработиме нашата работа. Надлежните институции конечно на вистински начин, брзо и темелно да ги процесуираат сите тие информации. Во која мера рекет ќе се ефектуира и дали ќе се ефектуира на евроинтеграцијскиот процес? Во јуни објаснувањето беше дека датум не добивме поради технички причини. Не можеше навреме да се стигне се во националните парламенти. Меѓутоа, дали сега во октомври евентуалното одбивање може да биде од суштинска причина? Јас во понеделникот реков дека до тој момент, па и до овој момент, 3 дена подоцна, јас немам, како председател, добиено ниту една информација, ниту некаква назнака дека некој во главните градови на земјите членки на Европската Унија се премислува. Но тоа не значи дека нема да се премисли ако државата остане инертна и ако државата не ги процесира овие случаи, можеби некои други што во иднина би се појавиле. Веќе имате во оваа насока, во овој контекст во кој прашувате, веќе имате една изјава на амбасадор тука во Скопје, на битна членка на Европската Унија која долги години наназад има став дека државата прво, Европската Унија прво треба да се продлабочи или внатрешно да се реформира, па дури потоа да почне да разговара за примање на нови земји членки во својот состав, и јас не би го отворил тоа туку така. Значи, ако повторувам, во однос на рекет случајот или во однос на некои други кои може да се појават до октомври, кога ја очекуваме одлуката за отворање на преговори во страна на Европската Унија во целина со новите органи и тела, новата Европска комисија и новиот Европски совет во октомври, имаме сосема доволно време да покажеме дека сме правна држава, дека знаеме на вистински начин да реагираме. Ако не реагираме, не исклучувам, до овој момент немам информација, но не исклучувам дека некаде во некои од тие земји членки кои се и така скептични према проширувањето, посебно проширувањето кон балканските држави, дека може да се појават и суштински забелешки. Ние можеме потоа до утре да ламентираме, да кажеме дека тоа е направено затоа што тие во суштина не сакаат да не примаат нас.
Меѓутоа тие во меѓувреме можат да добијат и аргументи за тој свој стар став. 21 земја членка на НАТО го ратификува пристапниот протокол за Северна Македонија. Споменавте дека можеби од технички причини со една земја членка како што е Шпанија, која што може да нема формирана влада, Македонија да не добие покана за полноправно членство на декемврискиот самит на Алијансата во Лондон. Меѓутоа, дали, не зборам се само за рекет конкретно туку за целата внатрешна ситуација во земјата, може да предомисли некои земји да бидат повоздржани во брзината со која што се ратификува овој пристапен протокол и тоа да го одложат за понатаму, да кажеме се уште не е ратификуван протоколот во Соединетите американски држави кој што е клучна НАТО членка и клучен сојузник на Северна Македонија. Добро, во однос на САД имаме ние, јас мислам, прилично цврсти гаранции дека по враќањето од нивните колективни одмори, дека Сенатот тоа ќе го направи со огромно мнозинство. Во овие 8 држави, накусо, во 2 од тие 8 држави, процедурата е во влада, во останатите 6 во парламентите, во овој случај во Конгресот и Сенатот. Меѓутоа, од ниту една од овие преостанати 8 држави членки на НАТО немаме никаков податок. Дури мислам дека тука дури и оние полуинформации или индици се многу подсврсти отколку во однос на Европската унија, во однос на одлуката нивна во октомври, дека никој нема да се премисли. И мислам дека е јасно, значи прашањето за влез во НАТО е повеќе геостратешко, геополитичко прашање, не е прашање дали вие ќе имате како нова земја членка толку и толку нови гласови, па ќе им се мешате на овие поголемиве или стариве членки во Европската унија, што е калкулација секој пат кога се зборува за Европската унија. Во НАТО станува збор пред се за безбедност, во таа поширока евроатлантска зона, како ја нарекуваат, и во отстранување, како тие велат во изминативе 4 години, на нивните самити, во нивните завршни декларации, отстранување на екстра регионалните влијанија, некои ги нарекуваат и малигни, врз регионалните држави, че од тој аспект мислам дека нема да има премислување кај НАТО членките. Меѓутоа Европската унија е сосема друга работа. Околу договорите со Бугарија и со Грција, по да кажеме првичната еуфорија, на површина веќе излегуваат проблемите во практичното имплементирање на тие договори. Да кажеме конкретно Бугарија, кој што гледаме дека силно инсистира на затварање на сериозни историски прашања на еден, би рекол, асиметричен начин, тоа го видовме последниот пат. Слично нешто можеби се случува и со Грција, чиј што претседател на Комисијата за учебници вели дека се затворени некои прашања во корист на Грција. Дали ова впечатокот е дека договорите можеби не ни биле соодветно или на еднаква основа формирани? Добро, ние знаеме дека спорот со Грција, например, беше асиметричен од самиот почеток, од самото негово зачнување. Тие бара ние да го промениме нашето уставно име, а ние не баравме тие да го променат нивното уставно име. И внатре во договорот е јасно конкретизирано, прецизирано кој што треба да направи и јасно е дека грците во тој договор, преспанскиот, кој според мене е одлично политички и стратешки балансиран, одлично балансиран за двете страни, јасно е дека ние имаме повеќе обврски внатре од колку што имаат грците. Инаку во однос на оваа комисија што ја спомнувате, македонско-грчката комисија во однос на некои прашања, особено во однос на трговските марки за извоз на продукти, мислам дека во тој дел ние сме потполно во симетрична позиција во однос на ова што го имаме сега како ново уставно име. Значи тука не би гледал некој посебен проблем, инаку објективно најтешките делови од преспанскиот договор ние веќе ги имплементираме, тоа промената на името и внатре и во сите меѓународни организации. И во тој дел јас навистина не гледам дека таа комисија која со Грција која има 3 години рок да го реши тоа прашање, не гледам дека може тоа да не закочи. Па дури во однос на Европската унија. Објективно тука нема крупни несогласувања или не би можело да има крупни несогласувања. Меѓутоа, во однос на Бугарија, несогласувањата за многумина неочекувано се јавија и се поголеми, по моја проценка, бидејќи вашата квалификација е точна. Бугарија се обидува на еден крајно асиметричен начин да го реши 19. 20. век со една фраза, една формулација која ја би ја нарекол дека не зборуваме за споделена историја, туку само за наша историја. Значи, договорот со Бугарија прави комисија од историчари на паритетна основа, кои треба да ги разгледаат историските настани, случаи и личности кои се споделени меѓу двете држави и двата народа. Конкретниот случај кој излезе во јавноста со Гоце Делчев. Значи, вие нема да го решите проблемот. Ако кажете, или ако ние случајно се согласиме дека Гоце Делчев бил бугарин и се борил исклучиво за бугарската кауза. Ако ние не кажеме, што е неспорен историски факт, дека Гоце Делчев се борел не за Бугарија, туку се борел за Македонија и за македонска самостојна држава, ние во тој случај не сме го решиле проблемот.
во тој дел јас гледам дека комисијата составена од историчари нема прогрес во својата работа во изминативе неколку месеци, заради тоа што бугарската страна инсистира на политички, а не на историски пристап во работата на комисијата. Јас на последната средба со премиерот Борисов овде во Скопје, во кој зачудувачки беше и председателот на бугарскиот дел на историската комисија, јас јасно му дал до знаење дека таа комисија не смее да има дедлайн, не смее да има крајен рок. Бидејќи вие не можете, па таман со најдобра намера и најдобрите историчари на свет да ги земете, и странци, и наши, и нивни, вие не можете за 2 недели или за 2 месеци да решите 2 века. И тоа да го решите на тој начин како што тие или вие сакате. Јас се надевам дека тука ќе превладе разумот и дека нема да има политички притисоци кои неспорно доаѓаат од Софија многу во изминатиот период врз работата на таа комисија и дека следната сесија на комисијата, која е веќе закажана во септември, ќе донесе добри резултати. Инаку, навистина, ако ме прашувате за Европската унија, не мислам воопшто дека Бугарија ќе не блокира за отварање на разговорите на есен. Бугарија е дел од тие 13 земји членки кои потпишаа декларација заедничка и јавно ја објавија, во која вела дека се бараат побрзо отворање на пристапните преговори во однос на Европската унија за нас. Меѓутоа, перспективно, ние можеме да имаме, додека преговараме со Европската унија, поголеми проблеми во овој дел, бидејќи моето чувство е дека во соседна Бугарија е создадена генерална перцепција, не само кој поединци во влада или во опозиција или во медиуми, генерална перцепција дека сега е моментот да нагазиме и нашиот сосед кој сака да влезе во Европската унија или да почне преговори, сега да ги решиме тие прашања на наш начин и понатаму да немаме проблеми. Дури има и јавни изјави во таа насока на некои бугарски политичари кои велат дека треба да направиме, тие да направат како што направија грците. Ако сакате да влезете таму и таму, мора да го решите спорот со името. Инаку потоа нема да имаме ниту една следна прилика тоа да го направиме. Благодарам.